и ми покажа чиста река со вода на животот, бистра како кристал, која истекува од престолот на Бога и на јагнето. Среде незината улица и од двете страни на реката дрвото на животот, кое раѓа 12 плодови, кое секој месец го дава својот плод, а лисијата на дрвото се за исцелување на народите. И нема веќе да има никакво проклетство. И престолот на Бога и на јагнето ќе биде во неја, и неговите слуги ќе му служат. И ќе го гледаат неговото лице, и неговото име ќе биде на нивните чела. Ног нема да има веќе и не ќе им биде потребна светлина од светилка, ни светлина од сонцето, зашто Господ Бог ќе ги осветлува и ќе владеат во веки веков. И ми рече, зборовите се верни и вистинити. И Господ Бог на пророчките духови го испрати своот ангел, за да им покаже на своите слуги што има да стане скоро. И ете, доаѓам скоро, блажен е оној кој ги пази пророчките зборови на оваа книга. И јас, Јован, сум тој кој го чу и го виде ова, и кога чув и видов, паднав да се поклонам пред нозете на ангелот кој ми го покаже ова, и ми рече, не прави го тоа, јас сум сослужител свој и на твоите браќа, и на пророците, и на сите оние кои ги пазат зборовите на оваа книга. Поклони му се на Бога, и ми рече, не запечатувај ги пророчките зборови на книгава, зашто времето е близу. Кој врши неправда, нека врши уште неправда, и кој е нечист, нека се онечестува уште, и кој е праведен, нека врши уште правда, и кој е свет, нека се осветува уште. И ете, доаѓам скоро, и наградата моја е со мене, за да му дадам секому според неговото дело. Јас сум Алфа и Омега, првиот и последниот, почетокот и свршетокот. Блажени се оние кои ги перат своите облеки, за да имаат право на дрвото на животот и за да можат да влезат во градот низ портите. Надвор се кучињата и вражалците и блудниците и убиците и идолопоклониците и секој која сака лагата и лаже. Јас, Исус, го испратив својот ангел да би го посведочи ова на црквите. Јас сум корен и род Давидов, сјајната звезда Деница. Духот и невестата велат, дојди, и кој слуша нека рече, дојди, и кој е жеден нека дојде, и кој сака нека земе дарум од водата на животот. Јас му сведочам секому кој ги слуша пророчките зборови на оваа книга. Ако некој им додаде нешто, Бог ќе му додаде од злата опишани во оваа книга. А ако некој одземе нешто од зборовите на книгата на ова пророштво, Бог ќе му го одземе неговиот дел од дрвото на животот и од светиот град кои се опишани во оваа книга. Оној кој го сведочи ова говори, да, доаѓам скоро. Амин. Да, дојди Господ Исусе, благодата на нашиот Господ Исус Христос со сите вас. Амин. Крајот на Библијата и Стариот и Новиот Завет од Алберт Сулемановски. Ве сакам сите, фала многу што ме слушавте, колку толку напрев јас нешто, ке ве чекам во рајот, да се сретниме таму за секогаш, во вечни векови. Амин.